Добар ден на сите, ви благодарам на поканата. Секако ова е многу корисна тема и треба да се разговара. Јас како подпредседател на Сојуз на стопански комори имав можност и меѓународно да присуствувам на некои конференции кои што се однесуваа токму на циркуларната економија, која што е поврзана директно со одржливиот развој. Меѓутоа, ние, кога зборуваме за економија во нашата држава, во моментот живееме еден процес на постоечката линарна економија, која што значи земи, преработи, скористи и фрли. Ние треба да тежнееме и да правиме све и како граѓани, и како компании, користејќи го тоа меѓународно искуство, поврзувајќи се регионално, меѓутоа, правејќи анализи токму во нашата држава, што е она што најбрзо и најлесно би не довел до начинот како ние тоа полесно да го изреализираме. Како едно обштество кое што, тежнејќи кон циркуларната економија, таа значи искористеност на ресурсите, продолжување на животот на производот, се на крај за општо добро. Е сега, тука го имаме концептот, моделот и начинот. Ние, кога зборуваме сега за нашата држава, треба да имаме еден момент во предвид. Во светот е позната една изрека. Ако во моментот имате ѓубре, вие сте богати. Од тука треба да извлечеме нешто и ние како бизнес и јас како представник на бизнес заедницата. Каде се тие наши можности во имање ресурси за како да станеме богати? Затоа што циркуларната економија значи дека вие ќе дадете додадена вредност на она што значело отпад и што го фрламе до вчера, ќе креираме работни места, со тоа ќе допренесеме за комплетен економски напредок во целата држава. Јас малце ќе ги концепирам сите излагања од предходните панели, за на крај да кажам како живеат и што прават компаниите во Македонија. Од сите аспекти на она што беше изнесено и од представниците на владата и од нашите компании кои што се во чекорот за правење на еден пат кој што води кон циркуларната економија. Прво, кога зборуваме за циркуларна економија, треба да ги гледаме тие два круга кај нас. Едниот е она рамка која што ни ја поставува државата, и вториот круг е она што го прават компаниите во моментот и што треба да направиме заедно за да заедно за една подобра иднина во имплементирање на овие сегменти од циркуларната економија. Во тој дел, според мене, треба да се направи една рамка, како што спомна Министерката за екологија. Ние имаме закони, да. Јас ќе ви кажам дека тие закони се имплементираат преку правните субјекти, кои што ние како компании при секој увоз на роба плаќаме на ваквите колективни собирачи, како што беа предходните пакомат, нула од патисите, во однос на увозот на нашите производи согласно килажата, одреден фи, кој што оди во државата. Јас ќе ви информирам, пошто заложбите се кон одење на зелена економија, каде што влегува и дигитализацијата и сите тие аспекти, тие цени се зголемија за дупло. Меѓутоа, во секој бизнес, кога нешто ќе платите, ќе вложите, на крај ние го калкулираме тоа во секој производ кој што оди до крајниот потрошувач. Тој крајен потрошувач ја плаќа на крај цената, а ние ако сме конкурентни ќе продадеме повеќе или ќе продадеме помалку. Меѓутоа, не само тука ја креираме конкурентноста во рамките на нашата држава, него тие производи со овие поголеми трошоци, давачки, кои што одат за екологија,
Дали тие и надвор ќе бидат конкурентни за да ние бидеме и извозно ориентирани, каде што се стремиме? Друго прашање, во плаќањето на поголемите давачки, по однос на овие давачки за екологија, дали ние добивме повеќе? И како компанија, и како општество? Јас ви тврдам дека не, затоа што ова беше направено прошлата година, каде што ние реагиравме како комора, меѓутоа и тие промена на на личностите од министри, нели честите промени, малце не можеме да го фатиме тој тек на околности, не дека нема волја, ние секојдневно разговараме, меѓутоа тука треба, ако некој веќе дава повеќе, да го види и бенефитот од тоа, ќе потенцирам и како компанија, и како општество. Јас ќе ви дадам конкретни податоци дека има компанији за електронски отпад кои што плаќаат и повеќе од 1 милион евра годишно. Тоа се нормално е трошок кој што е зголемен и доведе до покачување на цените. Сега се враќаме на општата економија, каде што имаме инфлација со многу повисоко ниво од регионот. Значи, сите тие точки на трошоци го направиле ова, ние треба многу глобално ова да го гледаме. Во предходната дискусија се спомна и предходно на вашето прашање кон владата за неформалните собирачи. Јас ја потенцирав и се сложија говорниците предходни дека да, не сака да се лишат и тоа е оно што е во општеството од социјалната помош. Ние сериозно треба да направиме еден патоказ да каде ќе се движиме. Јас учествував и сум во работната група која што ја спомна вице-премиерот Битичи во креирање на општиот оперативен план и оно што е развој за државата до следните 20 години. Да, таму една од главните поенти и точки за каде сакаме да се движи државата е таа зелена точка, како зелена економија, дека нашата држава ќе одиме кон зелени транзиции. Пак ќе се вратам на темата на циркуларна економија. За да ние бидеме успешни и знаеме каде одиме, треба да ги видиме каде се, како што напоменав, нашите главни ресурси за побрзо и полесно. Јас сум учествувала предходно и како компанија во набавка на една машина, која што отиде за преработка на компост во Ресен. Тоа се преработки на отпадот од јаболка, кој што го има многу таму и потоа ќе се користи како ѓубриво и така натаму. Ние имаме пред се огромни можности во однос на земјоделието. Отпадот, таму текстилната индустрија. Значи, ние треба да допреме и да ги кажеме кои се нашите ресурси, каде ние ќе бидеме преработувачи, а каде ќе бидеме собирачи и како собирачи, како такви, да извезуваме на оние кои што имаат едноставно високи технологии на преработка на истото. Со двете работи ќе допринесеме. Меѓутоа, ние не може да известуваме и стакло, и пластика, и органско, и овај отпадот од земјоделие, од прихрана и све. Ние сме мала држава, ги немаме тие капацитети. За да ги подобриме во тие капацитети да направиме нешто, ние треба да кажеме, да, ние ќе го собираме отпадот од храна и ќе се фокусираме на тоа, каде што ќе понудиме регионално, дека ние сме најдобри во тоа. Во сите други ресурси кои што ќе ги собереме во однос, пластика, стакло, како и да е, ние ќе бидеме извезувачи на тоа дјубре. Мислам дека тоа е вистинскиот пат каде што треба да направиме дистинција, што сакаме и како тоа ќе го направиме. И многу е значено да се користат знаењата, ноу-хау програмите на меѓународно поле, преку
невладините организации, преку коморските здруженија. И морам да ги поздравам младите предприемачи, кои што се многу иновативни, кои што имаат одлични идеи, токму во овој дел на циркуларната економија, каде што со своите иновации, во нивните нови проекти, го вклучуваат и овој сегмент, грижејќи се и штетејќи се за допринесувајќи за едно општо добро на и на еколошки план и секако во целиот систем. И тука ќе апелирам дека за нив, како како иноватори и како млади предприемачи, треба државата да се грижи повеќе и да им овозможи повеќе. И благодарам многу, се придружувам до апелот, еве и во мое име и во име на организацијата. Пред да продолжиме понатаму, Џабри, мислам дека сакаш да прашаш. Јас имам еден коментар, би рекол, повеќе насочен кон целата дијагонала на учеснички и учесници во оваа конференција, секако и кон оние кои сега се повеќе гледам би требало да се подразбираат како учесници во ваква една конференција, а не се. Јас се надевам дека тоа во наредниот период ќе стане пракса во обработката на оваа навистина комплексна тема и вклучително важна. Само ќе кажам, нам овде денеска ни фалат секторите социјална работа, социјална политика, труд и така натаму. Не само Министерство, туку зборувам како сектор, како тема, пазар на труд и така натаму. Нам ни фали овде денеска најмалку еден иновативен или научник кој се бави со иновативни технологии. Најмалку еден човек ни фали од дигиталната индустрија и се разбира дека би требало во некоја идна перспектива да имаме и представнички и представници од младите. Зошто? Заради тоа што кога зборуваме за циркуларна економија, ние не зборуваме само за бизнис. И тоа мислам дека се разбира и овие и овдешниот и сегашниот распоред на силите во оваа конференција го укажува и го прави тоа очигледно. Меѓутоа, не смееме да заборавиме дека циркуларната економија подразбира трансформација на светот во насока на зелените агенди кои го менуваат и самото општество. Тоа е една ствар. Коренито го менуваат самото општество. Втората ствар, ако се приближиме малку кон економијата, односно стопанството. Стопанството во светот се менува драстично. За разлика од него, стопанствата, начинот на водење на бизниси во посткомунистичките држави, транзицијски држави, во кои во таа транзиција од обштествена собственост во приватна собственост видовме едно чудо, скандалозни постапки на приватизација кои генерира цели елити од олигарси, кои се навикнати да прават огромни профити. Ние се наоѓаме среде војна во Европа, која најверојатно ќе го промени целиот безбедносен целата безбедносна слика на светот во недоглед и се наоѓаме во енергетска финансиска криза, гледате што се случува во Соединетите Американски држави, ако тие го допрат онај плафон и не се договорат за зголемување, повишување на државниот долг, ние цел свет како домино ефект веќе падна и Доу Джонс падна за огромен број на проценти и така поени и така натаму. Имаме една ситуација во која ние мораме да сватиме дека ако сакаме нашата земја и воопшто регионот, зборувам и за Србија, за Албанија и така натаму, да тргне во правец на трендовите кои се глобални, а тоа се одење кон циркуларна наместо кон задржување во линеарната економска, меѓутоа за тоа треба да зборувам и во мојот дел, но еве само да резимирам, ние ќе имаме проблем. Значи, исто така,
исто колку што мора државата, институциите, исто колку што ние мора да имаме разбирање како корисници на услуги, купувачи, потрошувачи и така натаму, толку и бизнисот во Македонија, во Србија, во Албанија, во Грција, не е битно што е, што не е посткомунистичка земја, но има една таква економска слика која е слична на, на останатите земји во Балканот, па и Турција, ако сакате, да сватат дека големите, и па и средните и малите бизниси мораат да се навикнат на помали профити, а на подолгорочни, по одржливи решенија внатре во процесот на нивното стопанисување. И тука, е, на крај да, да завршам во овој момент, во овој дел, мораат да знаат дека во, во државите каде што работат како бизниси, има многу млади луѓе, токму во дигиталниот свет, кои ќе им најдат најдобри можни решенија за тоа како да ги концепираат своите бизниси во иднина за да обстанат и да имаат што е можно повисоки профити. Желбата и потребата за профит, јас ја разбирам и самиот не сум само во граѓанското општество, туку сум и во приватниот бизнис. Знам дека профитот е прва и основна причина за постојање на фирмата, меѓутоа, исто така мора да се има предвид дека влегуваме во нова ера во светот, каде што поинаку ќе бидат воспоставени економските, стопанските односи и односите меѓу работната сила, менеджментот и оние што го поседуваат бизнисот. Така, не знаев дека толку сум инспириран од вашето излагање. Извинете што ви одзема време. Да. Темата нели ќе биде. Предлагам најпрво да видиме видео обраќањето на нашата колешка Сонја Танеска, главно уредничка на Градска млада и новинарка, која покрива економија и за нејзиното обидување на циркуларната економија и нејзиното присуство во медиумите, во медиумската покриеност. Ви благодарам на поканата. Медиумите во земјава, значи низ годините, ако може да се направи анализа, со оглед на тоа што делумно во мојата кариера и сум следала економски теми, односно повеќе и еколошки, во принцип секогаш не врзувале економија и екологија заедно. Имаше период во кој што интензивно се следеа и настаните кои што се врзани со екологијата и имаше секојдневно објави, дури и секторски беа определени дел од колегите да следат екологија. И тоа е многу полесно затоа што екологијата располага исто така со многу податоци. Велам екологија затоа што циркуларната економија всушност е екологија. Тоа е еден концепт во кој што најчесто компаниите, кои што се производители на добрата, кои што ние ги користиме, во принцип треба при процесот на производството и при процесот на нивната употреба да се создаде најмалку штетни материи или да се создадат материјали кои што може да се рециклираат. И затоа повеќе ја вбројувам кон екологија. Е сега во минатото, кога имаше во Македонија и повеќе весници и поголеми редакции во кои што, да речеме, економска и, и редакција за екологија броја по десетина луѓе, имаше и поголема можност да се следат настаните. Како стана редакциите помали, а бројот на медиумите поголем, и како стана новинарството професија во која што повеќе се брка сензационализмот, односно дневнополитичките настани и сензационалистички настани, повеќе почна да ги интересира новинарите кој како се облекол, кој што кажал, кој каков гаф направил, толку помалку оние битните и важните теми стана дел од работата на новинарите. Не велам дека нема интерес, значи има интерес, меѓутоа во принцип редакциите немаат капацитет да ги следат сите овие настани. Дури некогаш се соочуваме со, да речеме, еве, се предлагаат теми во дел од редакциите каде што сум работела, се предлагаат теми кои што се врзани со екологија или циркуларна економија, ама некако тие не се примамливи за читателите и не носат доволен број на кликови, бидејќи во принцип сега кликовите дали се на онлайн медиумите, дали се на телевизиите,
кликови и гледачи, тоа едноставно носи реклами и тоа е некако најважно. Значи, ова го кажувам како критика, затоа што не е само екологијата тема која што е запоставена и циркуларната економија, туку има и останати теми кои што остануваат запоставени токму поради сличните причини. Исто така, новинарите се соочуваат и со останати проблеми. Да речеме, во земјава има експерти кои што би говореле на оваа тема, има дури и компании кои што би говореле, меѓутоа, нивниот број можам да кажам дека не е огромен. Ние, ако ги прашате, да речеме, граѓаните, многу мал дел од нив знаат дека воопшто имаме и на Природно-математичкиот факултет и катедра која што е посветена на екологија и на животна средина. Не сум точно сигурна во колкав број студенти се заинтересирани и се запишуваат на ова институте, мислам дека за екологија и животна средина. Но мислам дека е многу мал бројот, затоа што тоа се гледа низ годините во однос на бројот на експерти со кои што може да разговараме на оваа тема и најчесто ги бараме делот невладините организации кои што се занимаваат со оваа проблематика, но можам да кажам дека и тие потфрлаат во аплицирањето и со проектите и слично, затоа што располагаат со некои бројки кои што, да речеме, се стари 10 години. Не може да вие секоја година да кажувате дека Северна Македонија има 250, над 250 сончеви денови, кога токму поради климатските промени и токму поради глобалното затоплување, бројот на сончевите денови во земјите, особено во Македонија, е намален. Значи, не може да се прават присметки, не може да се прават студии врз основа на истражување што се стари 10 години. И тоа создава и креира на еден начин и дезинформација. Потребни ни се тие информации и тие истражувања за да се направи една стратегија како една држава, да речеме, би удела во однос на инсталирањето на фотоволтаици, дали се потребни фотоволтаици, да видиме како стојат ветриштата, значи дали ни се потребни ветерници, дали ни се потребни или подобро би било да имаме биогасни централи, затоа што, да речеме, свесни сме дека Македонија буквално се дави во ѓубре, ѓубре кое што може да биде искористено и во биогасните централи. Така што, за разлика од светските медиуми, кои што сериозно, значи, предупредуваат на последиците од глобалното затоплување, значи, медиуми кои што го следат буквално секојдневно процесот и реагираат, значи, на топењето на мразот, зголемувањето на водната површина, значи, постојано објавуваат информации што тоа значи во однос на земјата, значи во однос на целокупната земја, целокупната земјина топка. Тоа значи дека да, глобалното затоплување не значи само повисоки температури, значи дека се зголемува водната површина, на тој начин се зголемува и влагата и настанува комплетна промена на целиот биодиверзитет, комплетна промена на начинот на живот на луѓето и токму затоа фокусот последните години на сите компании не е дека е нова циркуларната економија, фокусот на сите компании, па дури и банките, е да се даваат зелени, така наречени зелени кредити. Иако голема улога во сето тоа, повторно ќе се вратам, е и отпаѓа на медиумите. Затоа јас би апелирала, значи, малку повеќе да се посветиме и ние, да се подсетиме на нашата првична улога, значи грижата за граѓаните и информирањето на граѓаните, точното информирање на граѓаните, да посветиме малку повеќе теми кои што се однесуваат на екологијата, животната средина и самата циркуларна економија, со тоа ќе ги поттикнеме не само компаниите, туку ќе ги поттикнеме и властите, и Министерството за животна средина, што е можно повеќе да инвестираат и да ги промовираат тие зелени и животни вредности, затоа што ако се стремиме како земја да бидеме членка на Европската Унија, мораме барем малку да поработиме, не малку, туку треба многу да поработиме на себе, тргнувајќи од себе, и воопшто како држава, значи да се посветиме особено на тоа поглавје на животната средина, а не да ни биде само една од темите кои што покрај останатите поглавја кои што треба да ги отвориме е и поглавјето животна средина. Поглавјето животна средина треба да ни биде приоритет и врз основа на тоа поглавје да се креираат останатите политики и останатите
планови кои што ги има една држава, токму еве на патот на Европската унија, со тоа да си го подобриме и нашиот живот. Благодарност и до Сонја и до низиниот навистина критички усврт кон улогата на медиумите по покривањето и на тема како што е циркуларна економија. Доколку сакате, можеме и да искоментираме на низиното обраќање, дали се согласувате со низиниот став, како стоиме на полето на медиумите со оглед на тоа дека видете, ние, може се да видиме. Да, ние сме секојдневно оптоварени со политички вести. Мислам, ја мислам дека и вие, мислам и медиумите, треба стварно да придонесат во моментот и ние да дадеме една недела без политика. Бареме една недела да видиме за проба што ќе се случи и да ги дадеме сите овие иновативни компании, млади луѓе, начин на размислување, нели, од успешни приказни и да немаме ништо друго по медиумите. Значи, да. Ја мислам дека ќе доживееме ренесанса во тоа. Џавид Повели, знам дека имаш и коментар. Јас секако дека имам... Ако може да го радите, да начнеме продолжение темата за влијанието на руската агресија во резултат... Се разбира, да. Во булет поинти, прво комплименти за извонредната видеоанализа што ја видовме во продукција на медискиот тим на Цивил. Второ, јас мислам дека таму беа начнати, а и во еден дел и добро елаборирани, повеќе суштински поенти за тоа како изгледа медиумскиот пейзаж во нашата земја, визави и темата, меѓутоа и визави суштински, други суштински процеси настани и потреби на општеството за информација, за информирање. Фантастична поента е, иако мислам дека е мислам дека е неостварлива, меѓутоа е одлична поента. Но доколку мислиме дека е тоа, меѓутоа повеќе работи и повеќе пораки лежат во тоа што вие го кажавте пред малку, се разбира, и навидум изгледа како одлична поента, меѓутоа има и многу подлабоки пораки што стојат за тоа што вие го кажавте. Јас би сакал само да кажам дека доколку сакаме да имаме подобри медиуми и медиуми кои се занимаваат со одговорни обштествени, со одговорно и обштествени, обштествено корисно работење и кои се занимаваат со темите кои ги подразбиравте и вие во вашата поента, потребно е да се поддржат трансформациите и во медиумите. Односно, да се поддржат медиумите во целост, да им се даде поддршка во повеќе насоки, законска, финансиска и така натаму поддршка. Потребно е да се реформира медиумскиот простор, да имаме јавен сервис, а не пропагандна машинерија, каква што ја имаме со структура која е 12, од 2012 година, 11-12 години стара структура во јавниот сервис, и исто така во регулаторните тела да имаме личности кои се исто така политички ангажирани и чии мандати се истечени. Мислам дека медиумите можат во голема мерка да им благодарат на обштествено одговорните компании. За жал, тие се многу малку на број. И се разбира, можеме да им благодариме и на донаторите, меѓународни и еден мал дел домашни донатори, меѓутоа председом меѓународните донатори, меѓутоа сето тоа не е одржливо, така што мислам дека е потребно многу повеќе за да се дојде до она што го побара колешката Танеска, а се разбира и во она што вие го кажавте, која е навистина извонредна поента, добар наслов е, меѓутоа подолу може да оди и поширок текст за вредности, за позиции, за ставови, за професионално ниво и етичко, се разбира.
Но јас да си го кажам тоа што за кое бев предвиден во агендата, пред се сакам да им оддадам голема почит и признание на сите колешки и колеги кои веќе втора година денонокно работат на добро известување за воената агресија, руската воена агресија против Украина. И тие од ден на ден стануваат се подобри и можам да кажам дека еден мал дел медиуми во нашата земја, предводени од цивил медија пред се, но и фронтлайн, успеаја да дадат вистинска слика за тоа што се случува. И можам да кажам дека тие неколку илјади текстови и прилози се извонреден придонес кон тоа да знаеме што на вистина се случува на тој план. Визави темата за циркуларна економија. Ние имаме една ситуација во која руската воена агресија всушност не само што го промени целиот свет во смисла на светски поредок, безбедност и така натаму, таа воена агресија на тлото на Европа го промени и економскиот тек на глобално ниво, а секако имаше импликации особено во земји како што е нашата земја, како што се земјите во обкружувањето, во регионот и се разбира ни за други земји во Европа, од повеќе аспекти. Пред се, ако се сеќавате на самиот почеток, имаше една ситуација во која дури Германија почна да размислува за враќање на термоелектраните, заради тоа што Русија не само што е нападна, Украина ја окупираше еден нејзин дел, изврши страотни и брутални злосторства и се уште ги извршува. Туку таа го нападна и светот со тоа што ги уценуваше со енергенсите и со храната. Огромен број луѓе, милиони луѓе во овој момент се наоѓаат во драматична ситуација, во драматична позиција поради уцените и блокадите на житото во Украина. Додека во исто време еден дел од тоа украинско жито е украдено од таму и како руско се продава на други пазари. Да не должиме со тоа, значи да се вратам на поентата во која дури и една Германија размислуваше за враќање на термоелектраните и реактивирање на таму, барем во тоа општество, омразените нуклеарни централи. Меѓутоа, светот, Европа, во прв ред, се дочека на нозе. И во таа смисла успеа да најде начин да ја избегне драматичната енергетска криза, да ја избегне и драматичната закана со криза во исхраната, во храната, во снабдувањето со храна. И во таа смисла успеа многу брзо да се трансформира, барем во еден свој дел, во она што, па дури на некој начин да ги забрза процесите на усвојување на принципите на циркуларната економија во еден свој дел и посебно во енергетиката. Меѓутоа, особено мораме да кажеме дека тоа е фантастично многу брзо се развија состојбите во дигиталните технологии. Буквално, гледаме една револуција која ја предизвика на некој начин токму руската воена агресија против Украина и која освои огромен дел од економијата и во Европа, но се разбира и во светот, пред се кај поразвиените земји, меѓутоа и во неразвиените земји се виде бенефитот на дигиталните технологии, колку дигиталните технологии можат да им помогнат на фирмите да управуваат со своите ресурси, на државите да управуваат со своите ресурси, на граѓанките и граѓаните во тие земји да управуваат со своите, молим? Ковидот, до пример.
Ковидот придонесе, да, меѓутоа во еден во една насока и го забрза тој процес, се разбира, но самата агресија во против Украина уште повеќе го забрза тој процес во поглед на зачувување на ресурсите, односно нивно порационално користење. Ковидот беше револуција во комуникациите. А во изминатите година и повеќе имаме револуција во дигиталните платформи кои зборуваат, кои се однесуваат на менеджментот, на тоа како да се пресмета, да се најдат решенија во кои се подобри за да се зачува енергија, за да не се трошат ресурсите ни во енергетска, ни во човечка, ни во финансиска смисла на зборот. Пред се тука мислам и на брзите скокови кои беа направени во изминатите две години, кои се во доменот на развојот на вештачката интелигенција. Знам дека многу мина знаат, гледаат и голем број опасности во развојот на вештачката интелигенција. Јас мислам дека таа може само да ни помогне, ако се разбира мудро и човечки, етично ја употребиме, ја користиме, таа може само да ни помогне, не може да ни одмогне. Но се разбира дека секогаш има и добро и зло, борбата е вечна, но да се вратам на тоа како руската агресија ги загрози темелите на оние огромни глобални проекти кои се однесуваат на циркуларната економија, односно на пуштањето на експлоататорската, би рекол, или линеарната економија во и незината трансформација во циркуларна економија. Тука гледаме сепак еден голем неуспех и таму, и на овој фронт. Руската агресија не успеа, иако го разнише за момент, меѓутоа не успеа да го да го сопре тој процес или да го врати назад. Ќе дадам само за крај една илустрација. Руските агресори бомбардираа од првиот ден цивилни цели, убиваа цивили. Меѓутоа, како се снајдоа украинските болници, например? Нели, заради тоа што беше нападната и цивилната инфраструктура, струја немаше и така натаму, тие се снајдоа на тој начин што поставија колектори, сончеви колектори. Сега сите болници, сите јавни установи во Украина, во слободниот дел, кој е, нели, многу поголем од оној кој е под окупација и фронтови, сите тие и домаќинства, сите имаат сончеви колектори и се ориентираат кон обновлива енергија, нели, која ја добиваат од сонцето, има ветерни централи и така натаму, кои ветуваат дека дури и во овие тешки, трагични услови во кои е втурнати светот, а пред се Украина, по агресијата, може светот да одговори на креативен начин и да се задржи на курсот кон трансформации кои ќе донесат подобра иднина и на планетата и на незиното население. Да завршам оптимистички и исто така да најавам дека не толку оптимистички текст веќе е подготвен и кој ќе го приложам на редакцијата Цивил Медија за објавување денеска или утре. Благодарам, Џабир, не очекуваме ништо повеќе. Меѓутоа, пред се сакам да се заблагодарам еве во четвртата сесија и во студијата Колебанова и за нејзиниот навистина интересен придонес, меѓутоа и интересни предлози за она што треба да направиме, на кај треба да се развиваме понатаму во однос на циркуларната економија. Само еден момент за Бурави Фебита, ќе го кажам, јавно-приватно партнерство. Да, тоа не е идејата на оваа конференција, да повторуваме постојано. Значи, јавно-приватно партнерство во нашата држава, тоа значи директно прво со
општините, па понатаму го ресурсирате централната власт да се направат така. Да се направи нешто повеќе во врска со циркуларната економија, нема да може. И тоа е еден чекор кој што мора е многу битен за правење. Може јас да додадам нешто? Ајде, се извинувам. Верувам дека ќе го кажеш и ти, но би сакал да во наше име како организација да најавам дека во текот на оваа недела на циркуларната економија во Западен Балкан, ние би сакале уште еднаш да се слушнеме, да исконтактираме со сите учеснички и учесници во оваа конференција, особено со вас и со представниците на бизнисот, за да можеме да генерираме документ, јавен документ, кој ќе биде во форма на препораки, кој ќе биде доставен до релевантните институции и до владата. Благодарам, Чабер, и се надевам дека и позитивно ќе одговорат нашите денешни гости, ќе помогнат во подготовка на препораките што ќе произлезат од Цивил. И се разбира дека оно што ни останува како активности е и објавување и промоција на публикацијата со ишто имење наслов «Визија за зелена иднина, партнерство за циркуларност». Мене ми останува да се заблагодарам на нашите денешни гости и сите оние кои што беа со нас повеќе од 2 часа и што не следеа во живо онлайн на нашите социјални платформи. Се разбира голема благодарност и за нашите предце партнери од Логек заедницата кои што беа со нас онлайн и беа дел и ги споделиа нивните регионални искуства со нас. И циркуларна економија, независно од тоа какви ви се прогнозите, ние нема да престанеме да зборуваме, нема да престанеме со едукација, а произлегуваат самата конференција на вистина интересни предлози на каде можеме да одиме со јакнење на јавната се, со едукацијата, меѓутоа и со медиумското покровителство, ако може така да се изразам во однос на темите и концептот на она што представува циркуларна економија, колку младите треба да бидат инволвирани, што е со нивните креативни и иновативни решенија. Че благодарност уште еднаш и следете на Кринцио и Цивил Медија.